Благодарам председателке, почитувана македонска јавност, почитувана председателке на Државната комисија за спречување на корупција госпоѓа Ивановска, почитувани медиуми и колеги. Денес го разгледуваме првиот годишен извештај за спроведувањето на Националната стратегија за спречување на корупцијата и судирот на интереси 2021-2025 година за периодот од 1.1 до 31.12.2021 година. Пред да навлезам во содржината и суштината, јас би сакала да истакнам дека искрено се радувам што пред нас конечно имаме еден, ако не и единствен, солидно срочен документ, каков што доликува на една сериозна институција. И тука би додала уште една позитивна работа, а тоа се искрените и реалните заложби на Државната комисија за спречување на корупција во борбата против корупцијата и судирот на интереси, нешто што го констатирала и Европската комисија и нешто од премалкуте работи кои не радуваат во денешно време. Сега, овој извештај за разгледување во собранието стигнал на 31.3.2022 година, односно истиот од страна на ДКСК си е уредно поднесен и навремено доставен, но за тоа колку на владата на вистина е борбата со корупцијата приоритет, гледаме од денешниот ден во кој извештајот се разгледува цели 9 месеци по приемот, со што губиме речиси цела година. Според мене, а верувам и според вас, овој извештај требаше да го разгледаме веднаш по неговото доставување, па дури сметам дека можеби е најдобро овој извештај да се разгледува и 2 пати годишно, пред се заради неговата важност, како и со цел да се зајакне надзорот над чудовиштето наречено корупција. На тој начин, навремено би ги предупредувале и би ги притискале институциите, како би можеле повеќе да влијаеме кон тоа навремено да се реализираат активностите. Например, доколку го разгледувавме на време, овој извештај, може би ќе издействувавме и соодветно буџетирање како за институциите, така и за ДКСК. За јавноста ќе истакнам дека во Националната стратегија се утврдени 54 проблеми, за чие надминување се предвидени 111 мерки и 191 активност согласно бројот на констатирани проблеми. Најмногу активности, односно 111 активности се предвидени за 2021 година, 69 активности се предвидени за 2022 година, 9 за 2023, 2 за 2024 година, додека за 2025 година не е предвидена ниту една активност. Сега, она што навистина пречи е фактот дека кога се подготвувала стратегијата, роковите за реализација на активностите биле предложени од страна на самите институции од соодветниот сектор. Но и покрај тоа има многу нереализирани активности кои ќе се пролонгираат за следните години, нешто што се плашам дека би значило нереализација на зацртаните цели и нешто што не смее да се дозволи да проложи во иднина. Па така гледаме дека од вкупно 111 предвидени активности за 2021 година имаме реализација на само 22 активности, односно имаме само 20% реализација, додека 53% од активностите воопшто не се започнати со реализација. Од вкупно 15 сектори, при кои за извештајната година не се предвидени активности за 3 сектори, дури во 3 сектори, труд и социјална политика, земјоделство и спорт, имаме 0% реализација. Најнизок степен на реализација на активностите се забележува кај Министерството за информатичко општество и администрација, кое од 10 активности има само една активност која е во тек. Понатаму Министерството за здравство, кое од 9 активности има само една активност која исто така е во тек, и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, кое од 9 активности нема реализирано ниту една. И сега, ако се земе во предвид фактот дека овие 3 министерства заедно имаат 28 активности, што е 25% од вкупниот број на активности, тогаш разбирливо е зошто степенот на реализација на активностите од акцискиот план на стратегијата предвидени за 2021 година е на толку ниско ниво, но не е разбирливо зошто се дозволила ваквата нереализација и до кога ќе ја толерираме истата.
Состојбата по институции исто така е незадоволителна. Од вкупно 31 институција, дури 7 институции немаат ниту една реализирана активност, односно ниту започнале со реализација на било која од активностите. И овде веќе се надзира проблемот кој се создал, односно се создава во првата година од реализација на стратегијата и кој очигледно ќе се провлекува во следните години, бидејќи 89 активности кои биле предвидени да се реализираат во 2021 година, а не се реализирале, се пренесуваат во следните години, што значи дека во периодот 2022 до 2025 година, наместо да се намалува бројот на активности кои треба да се реализираат, истиот се зголемува и тоа на 169 активности во случаев. Каде се тука проблемите кои што ќе се јават попатно? Каде се тука активностите што попатно ќе се испостави дека треба да се реализираат и каде се тука активностите што нема да се реализираат ниту во 2022, 2023, 2024? Токму од тука започнува натрупувањето со нереализирани активности, од тука започнува стравот дека предвидената стратегија нема да се реализира и дека е можно да си остане уште еден убав план на хартија. ДКСК, согласно извештајот, веќе се соочува со проблем со воспоставување и одржување комуникација со Министерството за информатичко општество и администрација и со Министерството за здравство, кои не поднеле извештаи за реализација на активностите во утврдениот рок. Дополнително, Министерството за информатичко општество и администрација не делегирало представник за тркалезните маси на кои се презентирале извештаите и се дискутирало за реализација на стратегијата. И сега, ако не се воспостави механизам за одговорност на раководните лица во институциите кои не соработуваат и не доставуваат податоци за реализираните активности од стратегијата, голема е веројатноста дека во следната година ќе се јават и други институции како Министерството за информатичко општество кои нема да соработуваат и да доставуваат податоци за реализираните активности од стратегијата и да се прашаме кон што води тоа. Повторно до фактот дека стратегијата може да остане само убав. Дозволиме, не смееме ни да помислиме да се дозволи тоа. Следствено на изнесеното, интерсекторските ризици за корупција во делот на јавните набавки и инспекцискиот надзор, кои се однесуваат на сите сектори и нивното влијание во општеството и понатаму се највисоки. Исто така, висок е и ризикот од корупција во вработувањата во јавниот сектор, како на ниво на централната, така и на ниво на локалната власт, издавањето на одобренија, решенија, лиценци, дозволи, грантови, субвенции и државна помош на сите нивоа. Кои се ризичните фактори кои се заеднички именител на сите анализирани сектори? Тука, како и секогаш, во прв ред е силното политичко влијание во јавниот сектор, невладењето на правото и отсуството на санкционирање на коруптивните однесувања во општеството, неконзистентната регулатива која остава простор за злоупотреби и наместо да го дестимулира, го поттикнува коруптивното однесување, ниското ниво на интегритет кај човечкиот фактор и недоволната транспарентност, отсуството на систем за надзор и контролни механизми во јавниот сектор. Попатно, како што веќе спомнав, се јавуваат уште два проблеми кои треба да се додадат во стратегијата, а тоа се инспекциските служби и располагањето со имот во државна собственост и собственост на единиците на локалната самоуправа. Од тука гледаме дека проблемот со контрола на извршувањето на законите во државата ни е на алармантно ниво. Граѓаните, за жал, се повеќе се жалат на нефункционалноста на инспекциските служби, додека пак инспекциските служби се соочуваат со недоволно човечки и други капацитети за ефикасно и ефективно да си ја спроведуваат надлежноста. Проблем кај инспекциските служби се и нејасните и неразграничени надлежности, со што се создава огромен простор за дискреција и злоупотреба.
Овие проблеми ја наметнуваат потребата за тоа да инспекцијските служби се извлечат како посебна област во стратегијата, јасно да се прецизираат проблемите и мерките и активностите за нивно надминување. Исто така, располагањето со имотот во државна сопственост и во сопственост на општините е дополнителен проблем кој се провлекува низ многу сектори заради непрецизната законска регулатива, која, како што кажав, остава простор за злоупотреби и корупција. И оваа област, како што сте навеле во препораките, ќе се внесе како посебна област во стратегијата со цел системски да се прииде кон надминувањето на проблемите, почнувајќи од евиденцијата на имотот па се до неговото располагање, за на крајот на денот просторот за коруптивни практики да биде сведен на минимум. Повторно ќе потенцирам дека ДКСК уредно си го ставила ова во препораките, но воедно, кога веќе гледаме дека институциите не реагираат, тогаш мора ние, како пратеници, да иницираме надзорни расправи со кои би извршиле притисок врз неодговорните институции, мора да иницираме законски измени и уредување на законската материја, која подразбира јасни и прецизни дефиниции пред се, јасни и разграничени надлежности и слично. Имаме многу работа, но мора од негде да се почне ако намерите за борба против корупцијата не се искрени. Сега доаѓам до клучниот момент, реализација, односно нереализација на активностите и мерките и причините за нереализација. Во интерес на времето, само како пример ќе земам една област, а тоа е областа јавни набавки. Тука се вели: за да се зајакнат капацитетите на лицата кои подготвуваат тендерска документација, потребни се обуки за примена на стандардите при подготовка на техничките спецификации и способност со учество на Институтот за стандардизација. И сега оваа активност требало да се реализира во втората половина од 2021 година, а имаме статус нереализирана активност со образложение дека согласно Законот за јавни набавки немало законска можност за вклучување на предавачи од Институтот за стандардизација, кои би предавале на обуките за јавни набавки во организација на Бирото за јавни набавки, затоа што законот не дозволувал обуки за јавни набавки да одржуваат лица кои не поседуваат сертификат за обучувач за јавни набавки. И сега јас овде се чудам зошто во текот на цела 2021 година не се направиле законски измени за да може да се реализира оваа активност. И ако кочиме на вака полесни проблеми, што ќе правиме со оние покомплицираните? Ми се чини дека најлесно му било на Бирото за јавни набавки, кое треба да ја реализира оваа активност, да си напише статус нереализирана, да си образложи зошто не е реализирана и така да си остане. А требало само да се измени Законот за јавни набавки, така што ќе им се овозможи на предавачи од Институтот за стандардизација да предаваат без сертификат за обучувачи за јавни набавки или пак да им се овозможи да полагаат, да се стекнат со сертификат, па оваа активност веќе да ни беше реализирана. И сега прашањето ми е што после ова? Ќе се задоволиме со образложението дека не може да се спроведат обуки за зајакнување на капацитетите на лицата кои подготвуваат тендерски документации или ќе бараме чаре? Во препораките е наведено што треба да се стори, иако сметам дека институциите не мора да чекаат насока или препорака од ДКСК, бидејќи во случајов се вртиме во круг. Институцијата вели не може да се реализира активноста, па следува препорака од ДКСК за тоа како би можела да се реализира активноста, па институцијата добива нов рок за рокот што сама си го определила на тркалезната маса при креирањето на стратегијата. Ке не изгазат сите рокови, верувајте, бидејќи ништо не може да ја стигне корупцијата. И Европската комисија констатирала зголемена ефикасност во работењето на ДКСК, што треба да не радува, но изголемен број на кривични пријави за предмети кои се од посебен јавен интерес, а за кои се уште чекаме постапување. Неказнивоста е еден од повисоките ризици од корупција кои значително ја намалуваат довербата на граѓаните во институциите, особено во правосудството. Ова мора да се смени, затоа што одговорност мора да има.
Би се осврнала сосема кратко уште на само еден сектор, а тоа е секторот економија, кој се состои од јавните институции кои се дел од извршната власт, а со надлежност за економски прашања, каде првенствено спаѓаат Министерството за економија и самостојните органи во негов состав, како и другите јавни институции кои имаат определена улога во однос на економските политики, како и деловните субјекти, посебно од аспект на интеракцијата на бизнисот со јавниот сектор. Се чудам и ми пречи зашто во извештајов не ја гледам опфатена Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, која дава милионски суми буџетски средства на име субвенционирање и во која, според мене, има огромен ризик од корупција. Ве упатувам да дзирнете и таму, што од аспект на транспарентноста во доделувањето на субвенциите, тоа и од аспект на потеклото на имот на функционерите. Убедена сум дека ќе има што да видите, а се плашам и дека оваа агенција намерно е изоставена или сокриена од вас како ДКСК. Државниот завод за ревизија дзирна во таму и констатира дека државната помош во туризмот, која што беше доделена во петтиот пакет мерки, била селективно и нетранспарентно доделена, така да, уште еднаш ќе ве упатам, не е лошо да се види каде и дали правилно се даваат субвенциите. Понатаму, не ми е јасен статусот, рокот не е доспеан, а нема образложение дали активноста е барем во тек, односно дали е воопшто почната. Или, кога ќе доспее рокот, едноставно ќе се наведе статус нереализиран. И што потоа? Заради несработените домашни задачи, ќе ни доаѓаат странски тимови. Поразително. Може би, нам и не ни требаат странски тимови во борбата со корупцијата, бидејќи и нивната задача би била залудна ако се нема политичка волја и ако во таа борба правдата не се ослободи од политичките и другите надворешни влијанија. Без тоа, ќе имаме само уште една неимплементирана стратегија, која дополнително ќе ни ги разочи корупцијата, но после сета ова, за жал, катастрофална реализација или уште поточно нереализација на планираните активности, уште на самиот почеток, за жал, гледаме дека институциите немаат ниту волја, ниту пак имаат намера да се впуштат во борба со корупција и судирот на интереси. Тука ќе го спомнам долго најавуваниот закон за испитување на потекло на имот, чие долгогодишно одложување отвара сомнеж за сериозноста и вистинската политичка волја за негово донесување. Отсуството на транспарентност, непотизмот, кронизмот, па и менталитетот се основните причини за корупција, на кои крајно време е да им кажеме стоп сите заедно. За таа цел, најпрвин владата мора реално, цврсто и одлучно да ја започне антикорупцијската борба, која пред се подразбира доследно спроведување на законите, но и санкционирање на оние кои ги прекршуваат законите. Потоа, од фиоките мора да се извадат сите, ама буквално сите предмети кои се веќе поднесени од страна на антикорупцијската комисија. Како заклучок, нема реално оправдување за пролонгирањето на роковите поради наводна неможност за реализација на истите. Ова уште повеќе ако се знае дека пречките за реализација уште на старт им биле познати на носителите во моментот кога кога се седнало да се изготвува националната стратегија, во која, пак ќе кажам, самите носители си ги зацртале роковите. Понатаму, мора да се воспостави механизам за одговорност при неисполнувањето на работните обврски. Еве, например, нека се иницира постапка за одговорност и отчетност од сите раководни лица по институциите кои не ги реализирале активностите, посебно од оние институции во кои ниту една активност не е реализирана во соодветниот рок или неоправдано се одложила за наредната година. Првите луѓе во таквите институции мора да бидат разрешени. За следните што ќе бидат назначени за раководни лица, да знаат дека во оваа држава никому нема да му се прогледа низ прсти. Понатаму, сметам дека треба да направиме мониторинг и на реализацијата на планот на владата, познат како Акција 21, па да видиме колку и владата се придржува до зацртаните планови. Реформите на институциите
ќе бидат успешни само ако се одвиваат во средина во која оние со политичка моќ ќе бидат сојузници во борбата против корупцијата. Само така ќе дојдеме до промени на долг рок и само така ќе дојдеме до состојба во која континуирано сите ќе инвестираме во борбата против корупцијата. Очекувам сите институции стратегијата да ја сметат за сопствена стратегија, а не да ја гледаат само како документ на антикорупцијската комисија. Само така борбата против корупцијата од декларативна заложба ќе се преточи во вистинска акција и одговорност на секоја институција во рамките на нејзините законски надлежности. Факт е дека во Македонија имаме премногу стратегии, но исто така факт е и дека имаме огромен расчекор помеѓу заложбите што се наведуваат во стратегиите и она што реално се случува на терен. Нека оваа стратегија не ја доживее судбината на останатите. Ви благодарам.